Македонските семејства со скромни плати од 12.000 денари ги трошат само за храна и да си ги платат сметките за струја, вода, интернет и телефон. Државниот завод за статистика денеска излезе со податоци дека храната во споредба со лани поскапела за 0,2%. Граѓаните кои ИРИС телевизија ги анкетираше, велат дека нивните плати и пензии веќе немаат вредност, ги трошат само за храна и сметки, а гардеробата ја сметаат за луксуз. Сега гледам последно време, јајца поскапнати се, месото не е лошо, ама ќе биде и оно поскапено изгледа. Па и овие зеленчуци се скапи. И јаболки, и тоа, и што знам, дали е скапо, дали ние имаме, слабо имаме плати, па ни се чини скапо, а важно, скапо е. Може ли еден Македонец да издржи со платата која што ја зема или со пензијата до крајот на месец? Ако не купува ништо, ни облека, ни нешто друго, само за храна ќе помине. Не стасува, не стасува, поготово четворочлено семејство, мислам дека не стасува. Поготово кога има и деца за школување, облека, училиште, факултети, не стасува. Па поскапени се сите продукти прехранбени што се, и така да со една плата од 12.000 не може да ги платат сметките луѓето и да се прехранат у текот на месецот. За разлика од лани, сите производи бележат зголемување. Минатата година на трапезите имавме поевтино месо, зеленчук и овошје. Граѓаните се револтирани заради зголемувањето на цената на јајцата токму пред велигденските празници. Сметаат дека трговците сакаат екстра да профитираат од најголемите христијански празници, кога сите сакаат да имаат барем скромни трапези за своите семејства.